Blaine. Pomiđu zidovi na bolka, čučat I skriveni sliki. Realnata slika se izgubi vo zaspaniot mozok. Može bi crniot demon повторно ме мами. Може би вампир повторно ја посака мојата крв. Волкот повторно ги менува своите влакна. Неговата природа на изопаченост останува. Каде да се сокријам, каде мир да најдам? Повторно иста болка на касање по душата. Желатот повторно сака да касапи. Малку му се моите исечени раце, не се молам. Малку му се моите искршени нозе, повеќе не одам, по патот разделен. Змии отровни, моето тело го лазат. Клетници клетви истурат. Во добри вили се претворија. Мислам, еве, не може да не препознае. Маска на лицемерност се симнува. Се разголува вистината за сочувство. За сите маски и вистини лежи правата вистина. Джелатот повторно го чека својот плен.